Тепсија баклава во продавниците се движи од 2000 до 5000 денари, па доколку некои немаат можност да подготвуваат дома, ќе треба да си купат од продавница. И додека од една страна цените се високи за да се порачи и купи од продавница, од друга страна повозрасните децидни дека ќе подготвуваат дома. Традиционална баклава по стар рецепт нема да се изостави од трпезата за празникот Прочка. Едни ја подготвуваат посна, други мрсна, и сите домаќинки подготвени вечерва да ја испечат, а утре полијат со шербет за во недела тазе да се топи во уста. Правиме си ние. Домашната. Како ја подготвувате? Па со кори, со раси, со гројзе, со гриз ставеш, шербет и така. Епа шербетот спрема водата. Колку вода? Ако е пола вода, 1 кило, пола кило вода треба да ставиш, оти многу на вода па не бива, ќе се растестене. А шеќер колку? Па шеќер. Шеќер на кило кори, кило шеќер. Чим истине може да се јаде, она се накисне. Секоја година ли си подготвувате? Да, да. За Прочка? Да, за Прочка. А освен баклави, друго правеле си? Па, ако сакаш, можеш ќе си направиш тулумби, ќе си направиш торти, тие работи. Риба. А меѓу другото, баклавата посна ли? Посна. А како не правиме? Која е најдобро да ја направиме? Јас смотана ја правам, најубава, земеш си парченцето маленко и зедеш си, а онака... Посна? Посна. Па маргарин, ораси, лешнаци, миндали. Некој гриз става? Не, јас само ораси, миндали и лешнаци и маргарин, и таа е после маргарино. Замотате? Замотам и испечем, попарам и готово. А како е важно шербето да се погоди? Е, па шербето. Према корите, колку кори, колку. Обично, на пример, на половин кило, кило вода, колку шеќер? На кило шеќер, половин кило вода. И вкусно ли е? Вкусно е. И еден лимон. Кадиф посебно, посебно баклава. Па кадиф многу лесно се прави. Исто како баклавата, само треба со ладно да ја попариш, да ја направиш и така. Претходно нешто запржили си? Па тоа, раси, миндали, шо имаш, да наставаш и така. Кадиф, тоа се од старите, уште, јас сум сега накај 80 години, нашите стари се правиле, сеќавам се. Друг дел велат дека финансиите причина за да баклавата повеќе не се практикува за Прочка, па наместо нејзе се подготвува нешто поекономично. Парили, без парили баклава ќе правиме, без парили. Не да се прави, не да се купе. Одека здрав, што си има, тоа си прават. Во согласност со ситуацијата, речиси поголем дел од повозрасните вечерва ќе подготвуваат традиционална баклава, додека многу мал дел ќе порачуваат, затоа што и едните и другите сакаат достојно да го пречекаат празникот Прочка.